главната причина зошто вечерва сме овде кај вас заедно со претседателскиот кандидат е да ви се заблагодариме на извонредниот ангажман за собирање на овие 10.600 потписи, на кои што Кисела вода си даде свој огромен придонес. Навистина, ние планиравме потписите да ги собереме во некои 5-6 дена, меѓутоа покажавме една посветеност, добра организациона поставеност, но во исто време се види дека имаме членство кое што е одано на партијата и кое што е подготвено и за многу потешки испити од овој што беше собирањето на потписите. Она што е многу битно, имаме 12 општински организации кои што за тој ден и пол успеа да ги дуплираат, а некои и 4 пати од добиената задача да 400% повеќе во однос на она што има обврска меѓу нив. Вечерва ни е присутен и претседателот на општинската организација на Крива Паланка, сакам да го поздравиме. Таа е една од најмладите општински организации што ја формиравме. Имаше обврска само 50 потписи, тие за ден и пол до негде колку беше до 16 часот, вели ние 200 потписи собравме, веќе немаме листови, ако донесна ќе собираме уште. Значи, овој колоквиум го положивме на вистина со одличен успех и добивме шанса да одиме на овој голем испит што се вика претседателски избори. Не чека тежок пат. Ова ни е влезен тикет или влезна карта за парламентарните избори. Успехот што ќе го постигнеме на престојните претседателски избори е важна индикација што не очекува на парламентарните избори. Од она што го доживуваме на терен, со нашите сопартици, со нашите симпатизери и поддржувачи, мојот впечаток е дека во иднина нема да може да се формира ниту една влада во Република Македонија без наше учество. А воопшто не е лицемерно ако кажам човекот на кој што за жал во моментот му врта малце грб, наскоро ќе ни биде и премиер. Ние сме спремни да ги одглавиме сите недоразбирања со нашите соседи. Ако пред 2-3 години некој речеше дека Косово и Србија ќе седнат да преговараат, дека Хрватска и Србија ќе си простат, ќе го прогласеа за тотален политички аматер. Тоа денеска се случи. Зошто да не можеме да најдеме решение со нашите соседи? Ако имаме професионална дипломатија, зад која што стојат сериозни политички анализи, ако имаме намера да не отвараме други провокативни теми, ако се обидеме малку повеќе да гледаме во сегашноста и во иднината, а историјата да ни биде некаков лепак кој што ќе не спојува, тогаш мислам дека ќе најдеме на разбирање не само кај нашите соседи, туку и во пошироката меѓународна заедница. На крај, сакам да кажам дека ГРОМ не е декларативна партија. Ова што го зборувам, ние сме го практицирале. Јас сум текот на моето политичко искуство, сум водел подкомитет во 5 министерства, сум водел екипа на преговори во Брисел со 34 члена делегација, сум раководел со министерство кое што има најголем број на вработени и кое што троши најголем дел од буџетот на Република Македонија и сум покажал дека после таков мандат јас се уште мирно спијам. Така што тоа што сум го правел сега тогаш немам никаква причина да не го правам и сега. Затоа би сакал да ве замолам да зрачиме околу нас, кај нашите роднини, пријатели, колеги, да им понудиме нешто ново, дека се појавува нешто ново, нешто што нуди развој, нешто што нуди компромис. Во една прилика понудивме дури и кабинетот кој што би го формирале на претседателот да го компонираме од сите политички структури, и од позицијата, и од опозицијата, и наши луѓе, и таму нека се договараат тие интереси на национално ниво. А не вака се формира кабинет како бункер, другите се исто заглавени во бункер и постојано се препукуваат. Значи, ние сакаме да обезбедиме еден општ граѓански консензус во Република Македонија, кој што ќе биде гаранција дека луѓето ќе препознаваат во оваа партија личен, не зборуваме за оној лукративен интерес, туку интерес да
почнат да делуваат во политиката во Република Македонија. На крајот, сакам исто така да истакнам дека овие 10.600 потписи што ги собравме и 20.000-ното членство се гаранција дека на овие избори можеме да изненадиме. Изненадувањето ќе биде ако влеземе во втор круг, а ако влеземе во втор круг, бога ми резултатите ќе бидат неизвестни. Ви благодарам.